Под мотото „Калето ни вредит“, неформалната група „Вредит да си од Кичево“ ја одржа втората годинешна акција на познатиот локалитет во Кичево, Китиното кале. Откако минатата недела спроведува успешна акција за чистење на овој локалитет, овој пат исто така во рамки на кампањата „Мрдни со прст“ поставија клупи за седење и канти за отпадоци. Со средствата што можевме да ги овозможиме и да ги обезбедиме, ние направивме 10 клупи волонтерски и имаме обезбедено шест канти за отпадоци. Кантите, зашто не можевме сами да ги изработиме, побаравме помош од Тим Инженеринг, тие ни ги направија и со тоа што средства имавме само за пет канти, шестата тие ни ја донираа. Значи, од нив имаме една канта за отпадоци гратис, да им се заблагодариме и нив. Со голема свест за значењето на овој историски локалитет, голем број на поддржувачи на оваа група и овој пат дадоа значаен придонес во повторното негово заживување. Од сабајле ние сите сложно си се собравме, како што ни беше планот и програмата, сите со алатките и клупиве дојдовме да ги наместиме каде што ни објасни и од општина претставникот. Така да, да се направи нешто убаво секогаш е добро. И колку што гледам, расположението е тука присутно кај сите и се надевам дека свеста ќе се појави кај луѓето да не фрлаат ѓубриња, да не оштетуваат тука цвеќиња и другиве работи, да, историскиве споменици, и да биде како што беше и порано, средено, убаво, и да ти е мерак да прошеташ и тие работи. Активностите кои се најавуваат за периодот што следува ветуваат многу настани со кои се очекува да обединат голем број на кичевчани околу оваа група.